Ај добар ден деца дебели. Кој што гледам не сум само јас во приказната. Колку луѓе ми пише, колку луѓе се пронајдоа. Тоа е чудо некој. Значи некако идат матури, свадби, лето, ова, она, ти реков ми речи одма сите сакат до славата. Сакате да ви го кажам магичниот рецепт за славење? Нека помини шпицата и ќе правиме муа. Магичен рецепт за слабење. Нема матуле, нема магија никаква. Ако не ти е јасно досега, нека ти се разјасни. Знаеш што е магијата? Да не јаеш толку, ете, таа е магијата. Да не јаеш толку и да се движиш толку. И се одма тука имаш напади од сите страни. Ама јас не јадам многу. Истина, Моримаре. Да, ти можеш да не седнуваш да јадиш многу. Ама скупни од овде, скупни, чекај од ова да пробам. Лифна сум, Моримаре, лифна сум. Си лифна. Нешто друго си, ама се вреѓат луѓето, да не зборам. Значи просто е како град. Точно е дека има различни метаболизми на луѓе. Точно е дека се функционира различно кај секој. Значи не постојат две исти суштества на свет. Макар и близнаци едно јајчани да се. Ама една работа е факт. Зависно од големината на телото, и зависно од тоа дали си маж или жена, има еден одреден број на калории што треба ги внесваш на дневно ниво. Ако внесваш повеќе растиш дебели, ако внесваш помалце слабе. Толку. Се има тука многу варијабли. Тоест многу работи што варира, што кажуват дали ќе внесиш повеќе или помалце и колку ќе потрошиш и така натаму. Пример, да речиме дека еден маж како мене треба да внесва од прилика 4000 калории да прима денот за да остане 105 кг. Да не знам колку се точно, аз од прилика кажам, не сум некој стручен, макар што и не мора стручен да бидеш, има Google, ќе пишеш таму висина, тежина, она ќе ти кажи колку треба денот за да се одржаваш во таа тежина. Се, ако сакам да ослабам, значи дека ќе треба да јадам помалце од 4000 калории дневно. Пошто збораме дека 4000 калории му требат на телото дневно за да одржи таа маса. Ако нема доволно, значи ќе мора да троши од калориите што ги има во телото. Сега како се трошат калории? Значи најголем процент на калории дневно се трошат во мирување. Значи ова еве што седам јас што правам муабет со вас, дури е многу мрдање. Значи кога ќе спиеш, кога ќе седиш, кога ќе работиш од седење и така натаму. Верувале или не, најмногу се трошат тука, не оти телото ти мрда туку, пошто телото ти работи внатре, значи органите работат и нив му треба некаква енергија, нешто му треба за да ги поттикнува, гориво му треба. И трошат калории. Што значи вежбал ти или не, на твоето тело му требат 4000 калории денес за да остане во истата форма во која, тоест во која сум ти, ако си помал му требат помалце, нормално. Ако му даеш повеќе калории, то ќе си ги клај тука како резерва. Овај дел овде што не го покажувам, за си стојат во случај кога ќе му притреба некојаш да кини оттам. Се исто голем процент на калории трошат нормални секојдневни работи. Одење, чистење, качвање по скали, бркање обавези низ град наваму натаму и така натаму. Значи некакво движење што ти го правиш во текот на денот што не е намерно, не е за слабење. Што значи ако сакаш да го поттикнеш твојот организам, тоест да си поможиш себе, наместо влегваш в лифт, качи се по скали. Макар слези по скали, ме сваѓаш, и тоа е некакво движење. Еве нагоре, ајде ќе речиме идиш со најлон и со нешто тешко ти е душата, не ти да се качваш, слези барем по скали. Уреду е лифтот тука ќе види, не е проблем, не бега нигде. Или наместо дојш до продавница со колата на 5 метри ти е тука, оди пешки, пушти ги нозете, качи се наточак, повози, направи нешто, ме сваѓа. Земи дома правосмукалката, мети секој вторден, знаеш колку калории се гора вече. Боли кичма, све боли, јас знам, јас да ви кажам, ретко чистам и го чистам, душа излегу. И сега ќе се јави некоја домакинка, јас чистам секој ден, никако грам дославам, да. Ама јадиш ова, јадиш она, кај комшивката, ај колаче со кафето, кај ова е она, кај ова е, па сега мора некаква жртва напреш, не можеш ова да го прам, ама се друго да не прам, од се помалце треба. И на крајот на денот нормално уба разлика ќе направи вежбањето, тоа ако вежбаш во текот на денот, ќе потрошиш уште повеќе калории. Арно ако земиш од целокупното трошење на калории, вежбањето зависи кој тип, ама вежбањето е од прилика 5 до 10% од калориите што ги трошиш во текот на денот. Значи се останато го прави трошењето на другите 90% калории. Што значи не е дека мораш да вежбаш, ама е многу убаво. Прво убаво за тебе, за здравието твое, убаво е за телото твое и дефинитивно е убаво за психа. Навиките што ги правиш во текот на вежбањето после се пренесват и во работата, се пренесват во секојдневието. Едноставно преубаво. Се знам дека е чуден концепт. Ако немаш вежбано 30 години, нормално дека чуден ќе биде. Ама рачунај ти дека овие лоши навики си ги градел 100 години. И се шо и да направиш поинакво ќе ти биде чудно, ама од негде мораш да почнеш. И да убаво е да креваш тежини, убаво е да трчаш, ама на крајот на денот доволно е да одиш. Може да ќе треба малце поќе да одиш, што ќе треба трчаш и така натаму, ама полесно. И кога ќе правиш некое такво континуирано движење, многу поќе може да потроши телото отколку да го протрчаш кратко. Пошто да бидиме реални, ретко кој трча 10 километри денешно време. Освен овие што се силат на маратон, што паѓаат болни после 2 недели што не можеме од кревет да истани. Значи ретко кој е во можност да стани денес да истрча 10 километри, утре да истрча 10. Супер е тоа, ама ретко кој може. Ама да тргнеш да шеташ, можеш да шеташ. Што значи издвој денес 1 сат, 2, оди
прошетај со мажо, со другарката, со дечкото, со било кој. Значи не мора да се убиваш негде в теретана душа да ти излезе. Зависи што сакаш да постигнеш. Ако сакаш да ослабиш и да клаиш некој мускул, тука веќе други математики идат во игра. Постепено се постигнува се. Најбитно од се е да ти е јасно дека преку ноќ нема да имаш резултати во никој случај. Значи рачунај си градел нешто 20 години, 30 си го направил ова бабки овде. Не можеш да ослабиш во еден месец. Извини што ќе те разочарам, ама таа е вистина. Са нема ти треба 30 години, ама постепено се ќе биде. Најмногу луѓе се откажуваат на почеток. Кои почнат да вежбат по некој ден се качва на вагата и гледа поголема килажа. Си вели шо муабете, аз овде душата ми излегва, наместо да слабеам се дебела. Не вежбам поќе. Најголемата грешка во живот, пошто нормално дека кога ти зголеми мускуло малце ќе крениш на килажа. Ама то нема да биде така цело време, значи му треба време на организмот за да почне да го троши тоа што го троши. И јас како човек што почесто си има дебелено и слабеено, да не речам секоја година, никогаш до туга, ама нема врска. Знам точно на која килажа моето тело го менва начинот на работа и го менва метаболизмот. Оти да, се менва метаболизмот. Ама не само од себе, некој мора да го смени. И пример ќе намалваш, ќе стигнеш до одредена килажа и ќе останеш малце на таа килажа некој период. Дурне се смени начинот на функционирање и после ќе продолжиш надолу. Ама за да почнеш да слегваш надолу, треба да се движиш почесто, да бидиш шо поактивен во текот на ден, по можност да вежбаш и најбитно од се е исхраната. Џабе ви кажуват приказни луѓе таму дека ако ги правиш овие вежби ќе имаш стомачни, не знам шо. Само исхрана батуле, вежби што сакаш прај стомачните ги имаш, можеш да ги напумпаш, тро не викам не. Ама за да излезат стомачните треба здрава исхрана. Треба да внимаваш на јадењето многу. Се што значи здрава исхрана? За многу луѓе ова прашање терсене да не речам. Значи секој различно си го сваќа. Јас имам една рецепта што си ја следам која сакам да се вратам во форма. Јадиш одредена грамажа чисто месо, пилешко, телешко, свинско, небитно, рибешко. Што сак, само да не е мрсно, да е чисто месо. Јадиш одредена грамажа ориз, компир, таква работа, нешто, што помалце поубаво, по некој салатиче зеленчук, ништо поќе. И јајца. Значи јајте јајца. Не мора 2, 3, 10 изеди денес, ништо не ти бидва без гајли. Значи остајте тие бабини деветини таму холестерол и чуда. Има два типа на холестерол, има добар, има лош холестерол. Се шо е разлика да не прашвајте мене, имате таму стручни лица, имате доктор, имате нутриционисти, имате Google, има на YouTube наши нутриционисти и тренери што го објаснуваат нештото како што треба све. Побарајте ресерч малце, истрага. Значи мораш да се потрудиш малце да истражуваш. Са до душа се и се што пиши по интернетот и бога ми не е се за читање и за слушање. Ама го што рековме, има стручни лица, можат да ти направат некоја исхрана што ти ќе сакаш да ја јадиш, што ќе има доволно калории, тоест помалце калории од тоа што треба да има и што ќе си ја јадиш со мера. И не е ништо страшно ако јадиш еднолична исхрана некое време се додека содржи се што треба да содржи. Али добро, кој ме праша мене, ме сваѓаш, кој ме праша? И кога ќе почнам да го јадам тој и да вежбам и да се движам и така натаму, многу брзо се враќам во форма. Зависно од килажата што имам направено, ама во суштина. Таа е процедура. Ако не ме вервате мене, еве има еден тон таму, тренери, менери, како се викаат нутриционисти. Значи има еден тон луѓе што ќе ти кажат што треба да е, што не треба да е. Некој дури по крвна ќе ти направат крвна слика ќе ти кажат што да јадиш, што да не јадиш. Мене лично ова ми функционира. Али добро, ајде, не сум стручен јас да не кажувам. Бидете си таму, прашајте си некој нека ви дава боранија да јади. И за ги речиш, ете ти го имаш рецепто многу битен. Оти не си ослабен. Оти не можеш брат. Ој речи му на жена ти секој ден стек сакам да јадам пример. Нема грешка батуле. Ти сакаш да јадиш стек. Та не ки дај секој ден стек. Ти ако сакаш мир во куќата, тоа. Али не битно. Битно ако јадиш некоја одредена исхрана. И ако јадиш помалце од тие калории што ти требат на дневно ниво за ова килажа сега и плюс ако вежбаш, ако се движиш, сигурно ќе ослабиш. Тоа во свето популарно го викат калоричен дефицит. Значи ти примаш помалце калории, плюс вежбаш, значи трошиш плюс, значи на телото му треба, нема друг избор телото освен да троши од калориите што ги има во него. Освен ако имаш некој друг проблем. Што значи ако го правиш ова времење и не ти функционира, останваш иста тежина или се здебелваш или нешто, значи дека имаш некој друг проблем. Најчесто во денешницата луѓето имаат еден проблем што се вика скриен диабет. Мислам дека така се викаше, не ме фаќајте за збор. Пак ќе речеме не сум стручен. Или во превод телото не може убаво да го преработи инсулинот. Некои имаат проблем со тироидни жлезди, некој не може да го преработи убаво протеинот. Што значи ако стварно пазиш на калориите што ги примаш, и ако стварно се движиш, и ако не спушташ килажа или ако зголемваш или нешто во одреден период, сега за месец дена секако не е битно, ама ако го правиш тоа месеци или години и немаш резултат, значи дека треба да се провериш или најубаво провери се одма, провери си хормони, провери си се што треба да си провери. И ако го решиш тој проблем, после тоа полека и овој проблем ќе почнеш да го решаваш. Сега се разбравме. Значи, внимавај низ храна, движи се, јади помалце од калориите што ти требаат на дневно ниво моментално и провервај си го здравието со време. Некој ќе дојнош до коска трчај по доктори унапред. Па тој е тој. До пораат гладо, по убаво тело. Сега дали ќе се придржуваш до ова се, дали ќе можеш ова да го правиш, не зависи само од тебе. Оти ако си сам се можеш да направиш, не е
е проблем. Ама ако живееш со фамилија со твоите или па ако си женет, ако правиш фамилија, тука е веќе не зависи само од те. Пошто ти можеш да сакаш да славеш, ама жена ти може да не му е толку гајле, ме сваѓаш. Или обратно, та може да сака да јади вакви работи, може да мажо неј. И сега не можеш секогаш не си во можност две различни, три различни јадења да прави. Ама со убав муабет со договор се битва, се решава. Битно е да сакаш и битно е да изразиш желба и да почни. После тоа ви рекол дека е лесно, ама не е лесно. Ама без разлика дали е лесно или не, милион луѓе го изодиле пато, што значи секој може да го изоди. Јас годам да не речам секоја година. Може не 20 кила, ама 10 на 15 сигурно. Така што се мора не е тешко. Едино со тешко срце морам да ви речам чао, пошто толку времето си замина. Јас морам да одам да почнам малце да вежбам, оти може го љуфнавме летото, барем за наесен да личам, но ништо не ме бери поќе од лишта. Така што останете ми со здравје, се гледаме наредна епизода. Имајте убав викенд. Поздрав.